Изборни нерегуларности на кои Левица се жали го одлагаат конституирањето на Штипскиот совет. Спорни за Левица се четири гласачки места, и тоа 2297, 2288, 2313 и 2274, бидејќи според нив таму имало непоклопување на записниците потпишани на избирачките места со оние донесени во Општинската изборна комисија. Изборите дефинитивно не поминаа регуларно и Општинската изборна комисија не си ја заврши работата професионално. Според нашиот набљудувач, не се поклопуваа бројките со записниците донесени од избирачките места, односно на лице место се штимаа истите. Информираат од Левица. Сите четири приговори од страна на ДИК се отфрлени како неосновани, но бидејќи сѐ уште не се истечени роковите за одлучување по тужба до Управниот суд, листата на избрани советници во Штип не е затворена и конечна. Очекувањата се дека веќе утре овој процес ќе биде затворен, со што и изборите во Штип ќе бидат прогласени за целосно завршени, а новоизбраните советници ќе ги добијат уверенијата. Бидејќи општина Штип е една од општините каде што имаме поднесено приговори, сѐ уште се чека формалноста за завршување, да видиме дали ќе имаме тужба пред Управен суд или не, и затоа го чекаме и конечната одлука на ДИК за заклучување на изборите за членови на Совет. Се надеваме дека во текот на наредните денови ќе се донесе и таквиот заклучок и дека ќе можеме да преминеме на уште една ваква свечена седница каде што ќе ги доделиме уверенијата на новоизбраните членови на Советот. Инаку, според официјалните резултати од ДИК, доколку нема тужби и прегласувања, во Штипскиот совет ќе седнат 13 советници од ВМРО-ДПМНЕ, девет од СДСМ и еден од Левица. Втор советнички мандат Левица не успеа да обезбеди за само 15 гласови.